6 мај 2018 година. Во вчерашните попладнени вечерни часови имаше доста нестабилно време во поголемиот дел од Балканот и во Македонија, меѓутоа тоа ќе се случува и во овие попладнени вечерни часови. Скоро поголемиот дел од Балканот во портокалова и жолта фаза. Невремето, односно нестабилното време ќе доаѓа од исток, од Турција према Грција, Бугарија, Македонија и останатите делови од Балканот. Значи, многу нестабилно време. Треба да се внимава на отворено, а доколку се нема потреба, поарно да се остане и во домашен амбиент. Во Република Македонија, во попладнените и вечерни часови, нестабилно време со невреме. Во западните делови, северозападните и југозападните делови од Република Македонија и во останатите делови ќе има нестабилно време налик на невреме. Врнежи може да се случат за кратко време и 40 до 50 литри на метар квадратен. Силни грмотевици, може и град. Значи, вакво време се очекува во Република Македонија до попладневните вечерни часови, значи до крајот на овој ден. Затоа треба да се внимава на отворено, доколку се нема потреба да се остане дома. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Facebook. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.